Добро вечер со уште едно издание на КОТ. Кога бирократијата со своите параграфи може да убие. Мемет Камбер, со помалку од 20 години живот, замина во смрта без да има лична карта. Во Македонија ги има околу 700, без можност да имаат лична карта или документ за идентификација. Половина се деца под 18 години. Државата не ги гледа и не сака да ги види луѓето како Мемет. Борба за невидливите во спомен на Мемет, како реприза на предходната битка, почната по смртта на друго дете, Тони Сали, кога системот произведува жртви. Симона Петревска. Во годината кога брзаше кон 20-та година, Мемет застана за секогаш. Без можност да добија помош од системот во кој со години се обидуваше да влезе. Но ова не е прв пат системот да предизвика вака млада жртва. Пред две години, на иста возраст, во ист период од годината, битката со системот ја загуби Тони Сали. Државата, системот и луѓето кои се дел од бирократијата не сакаа да ја научат таа трагична лекција со изгубен живот и за две години немаше речиси никакво поместување. Па после Тони дојде Мемет, со својот живот да не подсети на ненаучената лекција која коси млади човечки животи. Као деца се знаеме више скоро со Мемет. После од нивниот центар не префрлија во да продаваме списание, магазин. Да продаваме и од цело време со него добар дете беше, сварно, и баш ми е криво зашо не земал македонски државани пред да почине. Социјалната менторка на починатиот Мемет ни раскажа дека тој пред две години и ми е раскажал трагичната приказна за Тони Сали, за потоа да ја доживее истата судбина, отфрлен од системот. Многу ми е криво кога ќе се сетам на една ситуација кога дојде кај мене во канцеларија со трчање малтене да ми каже дека кај нив во шуто Ризари починало младо момче. Во тој случај зборуваше за Тони Сали, без да биде свесен дека за неполни две години истото за жалки му се случи и него. Да почине без идентификација со фотографија, односно без лична карта. Мислам дека е крајно време да промениме некои работи, без разлика кој е одговорен. Најмалку се одговорни тие што ова им се случува. Затоа мислам дека треба да зборуваме за ова, да кренеме свест дека на вистина во исто време ги оставате без документи, тоа е без можност да работат онака како што налага државата, односно формално како што сите ние сме вработени, и во исто време без здравствено осигурување не можат да се лекуваат. Да бидам искрена, не знам, може би да има здравствено осигурување никогаш немало да оти на лекар да се обрати. Не сум сигурна. Меѓутоа ние треба да бидеме сигурни дека сме обезбедиле се што можеме, па потоа да оставиме тоа да биде нивни избор. Мемет успеал да изоди само половина пат од запишувањето во системот. Добил извод од матична книга на родените, но не можел да извади лична карта затоа што домот во кој без единствениот познат родител, мајката, живеел со незиното семејство, бил дивоградба. Тој е еден од околу 732 луѓе кои се обиделе да влезат во системот во изминатите 3 години кога имало специјален закон. Мемет е еден од половината кои успеале да извадат извод, но тука застанало се. Се работи за лице кој што
обезбеди посебен извод од матична книга на родени, односно внесен во системот, меѓутоа се соочи со проблем во остварувањето на право на личен документ за идентификација, односно лична карта, поради немањето на место на живење и пријавување на адреса за живење. Млад, позитивен и со голем ентузијазам, роден во 2002 година, но правно се роди 20 години подоцна. Валентин Ракип не е невидлив. Тој е тука меѓу нас, видлив за општеството, невидлив за надлежните органи. За прв пат после 20 години од неговиот живот, тој доби датум на раѓање. Заради татко ми на времето, кога беше жив, и мајка ми не ми признаа на време. И откако татко ми почина, и мајка ми си замина више, и автоматски бара државата да не се направи ДНК анализа за да се утврди дали се род од сестра од брат, за да може да ти дадат извод од матична книга. Јас имам македонски државјани, уште лична карта ми треба. Колку време се бориш за лична карта? Од кога извади извод и државјанство? Од 5 септември до денес. Уште ја чекам да извадам лична карта. Стана делумно видлив бидејќи е заведен само во матичната книга на родени. 13 цифри за кои Валентин се борел да ги добие 13 години. Но правната битка тука не застанува. Ракип се бори да добие и лична карта. Имаше среќа да со здружени напори заедно со Сдружение на млади правници некако успеавме, само ние знаеме како, на колку врати чукнавме и каде све ни беше затворена вратата. Меѓутоа на крај сепак за него успеавме да извадиме матичен број и извод некаде во септември. Затоа колку системот е спор и затоа зошто апелираме да малку побрзо одат овие работи, ќе ви кажам и конкретен пример. Односно за Валентин, изводот го извадевме во септември, сега ова кога го снимаме сме јуни, Валентин се уште нема лична карта. Се уште е заглавен во лавиринтите, дали е МВР, дали се други институции, сосема неважно, меѓутоа тој се уште нема лична карта. Тони Сали и Мемет Камбер не се невидливи. Талкајки низ институциите, не дочекаа да бидат запишани дека постојат некаде во државава. За прв пат нивните имиња се појавија како починати лица. Бирократското убиство започнало откако надлежните служби одбиле да им издадат лична карта. За жал, никој не очекуваше да се случи ова што се случи, односно да почине на 19 години. Беше полн со живот, многу често доаѓаше кај нас во канцеларија, многу сакаше музика, многу сакаше да рапува, многу често така и ни честиташе роден ден. Навистина беше со некоја позитивна енергија, полн со елан, полн со секогаш така еуфоричен влегуваше во канцеларија, насмеан, ке се согласат сите оние кои го познаваат и лично, меѓутоа сите оние кои имале прилика да го запознаат преку продажбата на списанието за одржлив развој лице в лице. Мемет имал проблем да извади лична карта бидејќи немал кој од неговите родители да му го подпише првото барање за лична идентификација. Но и кога се решил проблемот со подписот, бирократијата на Мемет не застанала. За лична карта му побарале имотен лист за домот во кој живеел кај семејството на вујкото. Но таков документ немало, бидејќи куќата била дивоградба. И тука запрела цела постапка за лична карта, а со тоа и здравствена книжка. Му се лоши и со целата болка Мемет барал туѓа здравствена книжка за да може да се лекува. Но за жал, починува поради сериозни компликации предизвикани од неоткриен диабет. Да добиеше статус од системот, може би овој проблем ќе се решеше порано.
не ја испушташе никогаш приликата да ме праша до каде е постапката со вадење на лична карта, до каде, до кога ќе треба да чека. Затоа што тоа имаше извод од матична книга на родени, меѓутоа недостасуваше лична карта. Јас колку што знам, во 2013 го доби изводот и веднаш само што наполни 18 години, се обидовме да го поддржиме во тој процес, иако ние не нудиме правна поддршка. Ова што ние го работиме нешто сосема друго, меѓутоа тоа е нешто што ве ограничува да излезете на отворен пазар на труд и тоа да биде формално вработување, затоа што без лична карта вие не можете да се вработите. Се обидовме да го поддржиме, меѓутоа сепак тоа го прават други организации, не го правиме ние. Неговата мајка беше често недостапна и некаде само што наполни 18 години, тој веднаш се обиде, воопшто не беше пасивен по тоа прашање, се информираше, се трудеше да изнајде решение, да изнајде начин. И многу ми е жал што ете не успеа да го постигне тоа што му беше примарна цел и желба во животот. Тони и Мемет не се единствените лица кои што се соочиле со овој проблем. Во Македонија, според податоците на невладината организација Ромалитико, има околу 1000 лица кои се под закана да ја доживеат истата судбина како на овие две млади момчиња. Еден од најчестите проблеми зашто лицата не може да извадат лична карта е поради тоа што не може да регистрираат живеалиште. Односно, нерегистрирањето на живеалиште доаѓа од проблемот што тие лица живеат во дивоградби, што значи дека нивните домови не се легализирани. Меѓутоа, има и такви случаеви на лица кои што имаат поднесено барање за легализација, меѓутоа немаат повторно основ или некаков документ кој што би бил прифатен од страна на институцијата за тие да извадат лична карта. Па така доаѓаме до проблемот со лицата кои што немаат лична карта и до барањето дека е потребно да се извршат измени во Законот за пријавување на живеалиште и престојувалиште. И конкретно тука говориме за еден предлог закон кој што веќе беше иницииран во 2015 година и кој што содржи решенија со кои што можат да се решат некои од проблемите, конкретно нели за лицата кои што немаат лична карта. Односно, тука предлозите се лицата кои што не може да пријават живеалиште, тоа да го направат со пријавување на живеалиште во Центарот за социјална работа, или оние лица кои што имаат постапка на легализација, да добијат потврда од страна на општината дека имаат предмет, па така нели да им се дозволи на овие лица да извадат лична карта. Значи тоа се двете можни решенија за кои што веруваме дека дел нели од овие лица ќе може да добијат лична карта, меѓутоа дополнително со проблемот на лична карта исто така треба да се истакне дека голем дел од ромските населби се неурбанизирани, па поради тоа што не се дел од деталните урбанистички планови, нивните домови, односно постапката за легализација не може да се оствари. Покрај тоа што постапката за легализација не може да се оствари, се истакнува и проблемот дека се уште чекаме и Законот за легализирање на бесправно изградени објекти повторно да се донесе за оние семејства кои што немаат поднесено легализација да може да поднесат и на тој начин да нели го регулираат своето живеалиште. Овие лица се тука, меѓу нас, секојдневно. Физички се присутни, меѓутоа се правно невидливи и тие не може да остваруваат права. Факт е дека ги очекуваме најавите од Министерството за труд и социјална политика и Министерството за внатрешни работи кои што најавија дека до крајот на годината и овие лица ќе бидат внесени во законот за согласно законот за матична евиденција. Меѓутоа паралелно факт е дека до тогаш овие лица се без права. Министерството за здравство се потруди од втор обид да даде одговор дека Мемет воопшто не бил пријавен како случај во ресорното министерство, додека пак Министерството за труд
воопшто не беше заинтересирано за било каков одговор. Не знам за случајот, ќе ги прашам службите, одма ќе постапиме, ќе прашуваме, земете го името, пишете, не знам за што ќе им кажете повеќе на портпарол. Службите проверија, нема ништо такво пријавено во Министерството за здравство. Не знам сега дали треба во Министерството за труд и социјала да се постави такво прашање. Во Министерството за здравство нема пријавено ништо за таков случај. Не, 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 како не можела да извади лична карта и здравствена помошка, дали тоа може кажа на другата? Значи, да слекат. После ке ви одговорам. После. Додека властите молчат, телото на 19-годишниот Мемет се уште е во капелата во Бутал. Не може да биде предадено, бидејќи Мемет немал ниту еден документ за идентификација. За да биде предадено телото на младата жртва, најблиските роднини со кои живел мора да дадат примерок за ДНК анализа, за да се докажат роднинските врски. Па апел ќе дадам да не чекат како Менет или како Тони Сали, и уште 700 лица што не се составени у системот кај нас во државата. Еве, ја како бев шо бев фантон, сега во моментот имам македонски државјанин, уште чекам лична карта, да не чекат да умре некој без македонски државјанин или без документи, за да не може да го закопат. Бетонски ѕид на бирократијата. Вака заменичката на народниот правобранител Сузана Салиу гледа на статусот на граѓаните кои се тука. Имаат лични податоци и матични броеви, но поради абсурдите на бирократските законски правила, не може да добијат лични карти за да се идентификуваат. Во една таква состојба почина Мемет Камбер со неполни 20 години. Законот кој требало да го реши проблемот кој ја предизвика смртта на Мемет Камбер стигнал до собрание, но потоа мистериозно се вратил на доработување во работната група во МВР. Во интервју за КОТ, правобранителката Сузана Салиу подсетува дека системот и државата не учат на старите грешки, платени со млади човечки животи. Пред две години почина матурантот Тони Сали, без да има и матичен број. Сега неговиот врсник, Мемет Камбер, без да има лична карта и здравствена заштита. Смртта на момчето е огромен удар врз администрацијата, констатира таа. Интервјуто го има Мјомир Серафинович. Правобранителка Салиу, случајот со младиот Мемет кој почина без документи активен, како вие како правобранител сметате дека е направена грешка и со што е направена грешка и како како жена, како човек сочувствувате со ова негова трагична судбина? Па тој случај не потресе сите. Јас не сум имала таков предмет во врска со неговиот проблем, но ни се повторуваат работите. Ние имавме такво искуство еднаш пред три години со случајот на Тони Сали. И испаѓа дека ништо не сме научили од тој случај. После случајот на Тони Сали не требаше да ни се повторуваат вакви работи. Зошто тој што починал сега, тој бил граѓанин на Република Северна Македонија. Тој тука живеел, тука припаѓал, како да се каже, но за жал ни се повторуваат и грешките и повредите на човекови права, на основни човекови права. Кај кого е грешката? Ова е пораз за администрацијата, може така да го наречеме? Апсолутно, ова е удар за администрацијата, за јавната администрација. Мора Министерството за внатрешни работи да се однесува кон овие барања, кон овие случаи пофлексибилно. Да покаже, ако е потребно, и хуманост кон овие случаи, зашто ги нема многу. Јас секогаш велам ги има околу 400-500, велам една голема македонска свадба. Значи, ако се има волја, овие случаи може да се решат. Имате ли вие вакви слични случаи кога луѓе пријавуваат кај вас проблем, а немаат можност да извадат документи, иако ги немаат тие документи? Па ние моментално водиме 4 случаи во кои граѓаните бараат заштита на правото за стекнување со лична карта. Сите случаи се, бидејќи зборуваме за личните карти, сега само овие предмети ги наведувам, сите случаи се од Скопје. Едниот случај се однесува на една бивша затвореничка, друг случај се однесува од едно лице граѓанин од Визбегово, еден случај се однесува на едно лице со попреченост и друг случај од еден изграѓанин.
вака сега правото за да се има идентитет, правото да се докаже, да се покаже идентитетот, представува основно човеково право. И сметаме дека органите на МВР треба да се управуваат од овој принцип. Инаку, според законот за лична карта, немањето лична карта представува казниво дело. Значи, се казнува човек ако нема лична карта. Значи, поаѓајќи од сериозноста на овој проблем, значи, да немаш лична карта, како да немаш никакво друго право. Не можеш да ги уживаш другите права, зашто правата се поврзани едно со друго. Немаш лична карта, значи, како да немаш никакво друго право. Народниот правобранител, поаѓајќи од овој сериозен проблем, секогаш ги поддржува овие барања и дава позитивно мислење за овие барања. За жал, мислењата, препораките на народниот правобранител наидуваат на многу бетониран став од страна на органот на МВР. Органот на МВР не покажува никаква флексибилност, никаква еластичност кон оваа категорија на граѓани, а што е најлошо, не покажува никаква волја и услужна ориентација кон проблемите на овие граѓани. Дали законот за лична карта е проблематичен? Е проблем. Не е законот за лична карта извор на проблемот. Во овој случај, каде овие граѓани не можат да извадат лична карта, изворот на проблемот стои во законот за живеалиште, во член 2. Зошто членот 2 е многу ограничен. Лична карта може значи да добие, живеалиште може да добие, зашто без живеалиште не можеш да добиеш лична карта. Живеалиште може да добие, да му се утврди на лице кое има некоја собственост своја или на своето семејство во име на своето семејство или ако има договор под закуп. Значи ова е многу ограничена диспозиција така, многу ги ограничува луѓето. Не одговара на нашите околности кога многу луѓе имаат проблеми со живеалиште, со престојувалиште, со лични документи. Затоа оваа одредба мора да се измени. Инаку законот за живеалиште веќе се подготвуваат измените за овој закон, но за жал повторно е вратен во работната група, измените се вратени. Сега работната група колку е интензивна во работата, но ние како народен правобранител апелираме побрзо да се донесат овие флексибилни решенија во законот за живеалиште и се додека не бидат усвоени овие новите измени, органот за внатрешни работи кој издава лични карти да се однесува пофлексибилно, да се однесува како веќе овие новите измени веќе се донесени. Значи, зошто општината да не може да пушти една потврда за едно лице кој има сериозни проблеми со условите во каде живее? Никој подобро од малото не ги знае граѓаните. Никој подобро од општината не ги знае граѓаните. Со една потврда од општина може да се докаже, па и со сведоци. Ние сведоците мораме да ги имаме предвид. Зошто ова е стара категорија. Надмината категорија може би, но за наши услови не би требало да се остави во минатото. Зошто ние имаме толку абсурдни ситуации, толку необјасниви ситуации, што на вистина бараме ние се уште да се раководиме од некои стари принципи на јавната администрација. Барат ли институциите кои ги подготвуваат измените на законот за живеалиште некој помош од вас, сугести, совети, бидејќи вие имате директни конкретни примери на луѓе кои имаат проблеми со стрикната примена на овие закони? Барат ли помош? Секојдневно ние се допишуваме со нив. Ние секојдневно разговараме со нив. Ние секојдневно вршиме увид во списите на предметот. Еве на пример како е можно лице со попреченост се работи за една жена која има сериозни проблеми со нормалното живење, како може незиниот татко во старата адреса да има лична карта, а ќерката да нема право во старата адреса. Што е полошо за ова лице со попреченост, она доставила барање и пред незиниот татко да се стекне со нова лична карта и после него. За таткото се признава
Радуше како адреса на живење, за ќерката не се признава. Човекот Визбек, например, 30 години вели во тоа мало живеам. Таа е сосема нова населба. Во Визбегово цела населба е дивоградба. И сега ние сакаме преку ноќ да ги средуваме документите со таа населба. Не, легализацијата чека многу, но може општината да пушти една потврда. Или дека во постапка е легализацијата, или пак тој човек на вистина живее во таа моало, во таа општина. Значи, тука, уште еднаш повторувам дека органот не покажува никаква волја. Волја не покажува. Знаеш, кога гледаш, кога сакаш да помогнеш, гледаш секогаш алтернативи. Кога не сакаш да помогнеш, се црно ти е. Мислиш дека ќе оди затвор, зошто еден граѓанин остварил основно човеково право. Ние, органот за внатрешни работи, во овој случај со документацијата, особено со личните карти, се однесува како ние да живееме во едно ептен идеално обштество, каде функционират идеално институциите, каде законите безпрекорно се почитуваат. Камо среќа да беше така. Но ние не можеме да покажаме дзид сега пред оваа категорија на граѓани, зашто тие тука припаѓаат, тука живеат, и органот со тоа однесување им ја крои судбината на тие луѓе, лошата судбина им се крои на тие луѓе со ваквото однесување. Има ли можност, има ли законска, постои ли законска можност правобранителот како институција да им помогне на овие луѓе да ги решат своите проблеми и на кој начин? Сега ние кај Народниот правобранител, во Законот за Народниот правобранител, имаме еден многу добар член во нашиот закон. Велиме дека Народниот правобранител може да се, во постапката која ја води, може да се раководи од принципот на правичност. И кога доаѓа во израз овој принцип? Овој принцип доаѓа во израз кога со законот нешто не е во ред. Законот вели така, треба да се однесе дека имаш собственост, дека имаш тоа, но правдата, правичноста, правдината за граѓанинот не вели така. И токму за случајот на господинот од Визбегово, ние се повикуваме и на законот и на принципот на правичност. Инаку, според нашиот устав, човековите права представуваат уставна темелна вредност, што значи дека државата, институциите треба да се изградат врз основа на овој принцип. И така сите треба да се однесуваме. Велат дека постои нешто над уставот, над законите, а тоа се човековите права. Ви благодарам за медички правобранител. Благодарам и на вас. Тажни се овие приказни, но за жал, само се невидливи бројки, а всушност вистински луѓе, кои завршуваат трагично заради бирократијата и законите. Ви благодариме што и вечерва бевте со КОД. Се гледаме идната недела во исто време.